Мојата проценка е дека доколку не се случи некое големо зголемување на цената на електричната енергија на светските берзи, нема да има покачување на цената на електричната енергија на граѓаните, напротив, граѓаните ќе добијат подобра услуга. Крајните потрошувачи ќе добиваат една или две сметки за струја, една сметка ќе добиваат за користење на мрежата од операторот на дистрибутивниот систем, кој што е ЕВАНА, и тој понатаму ќе остане да биде тоа, и ќе биде регулирана дејност, односно регулаторна комисија ќе утврдува таа цена, а втората сметка ќе ја добиваат од снабдувачот со електрична енергија, кој што ќе може независно и слободно на пазарот да го изберат. Постои во законот можност снабдувачот во својата сметка да ја вклучи и сметката за користење на мрежата, па така да крајните потрошувачи да добијат само една фактура. Нема да има никакви финансиски импликации на државата при поделбата на МЕПСУ и ЕЛЕМ. МЕПСУ и ЕЛЕМ и денеска се поделени, значи тоа се две различни компании. Единствено, значи, она што законот треба да биде да го предвиди е да бидат управувани од различни делови на владата на Република Македонија.